Повеќе од 300 спортски објекти и над 100 милиони евра инвестиција во последните 10 години се реализирани во спортот за подобрување на спортот во Македонија. Ова го истакна Маријан Спасовски од Агенцијата за млади и спорт во отвореното студио на телевизија Нова. Тој исто така потенцираше дека за да се има успех во спортот потребно да се поклопат коцките и да се реализираат активностите во трите главни столба за развој на спортот: подобрување на инфраструктурата, стручна едукација на тренерите што работат во спортски систем и квантитетот на спортисти со кои располагаат спортските федерации, се клучните мерки за квалитетен спорт во Република Македонија. Исто така, за остварување на овие цели потенцираше Спасовски дека неопходно е да директно финансирање не само од државата, туку и од бизнис секторот. Во продолжение да ја погледнеме и изјавата од Маријан Спасовски. За да се има успех во спортот, неопходно е да се поклопат коцките и да се реализираат активности во трите главни столба за развојот на спортот. Првиот столб е секако подобрување на постоечката изградба на нова спортска инфраструктура, за кој што владата во изминативе неколку години во континуитет работи, секако со изградба на преку 300 спортски објекти во последниве 10 години, за што се вложени некаде преку 100 милиони евра. Втората мерка е практично стручна едукација на тренерите кои што работат во спортскиот систем во Република Македонија. И третата и последна, но не помалку важна, е масовност, односно квантитетот на спортисти со кои што располагаат спортските федерации. Сите овие темели не можат да бидат практично реализирани во пракси и да доведат до врвни спортски резултати, ако за тоа немаме директно финансиско инвестирање не само од страна на државата, туку и пред се од бизнис секторот во секоја држава. За жал во Република Македонија тој тренд воопшто или во многу мал процент се следеше и токму тоа беше една од главните иницијални каписли за кои што размислувавме во изминативе неколку години, за кои што решивме практично низ низа на стратешки решенија и мерки кои што ги предложивме пред спортската јавност да придонесеме за развој на македонскиот спорт. Значи, кога веќе имаме солидна инфраструктурна база, кога веќе работиме на стимулирање на спортистите за остварување на врвни спортски резултати преку претходно донесените проекти и активности за нивна категоризација преку стипендиите за меѓународна и светска категорија за финансирање на оние врвни спортисти кои што оствариле врвни спортски резултати на меѓународната спортска сцена, преку доносење на највисокото национално спортско признание или популарно наречената спортска пензија и преку носењето на секоја година 500 стипендии за млади и талентирани спортисти, време беше конечно директно во македонските спортски федерации и пред се во спортските клубови да има дополнителна стимулација и приватниот сектор да инвестира. Оние средства кои што досега како буџетски средства беа инвестирани во спортскиот систем се движа некаде до милион евра годишно како директен финансиски импут и сметавме дека тие средства не се доволни и токму поради тоа ја предложивме првата мерка која што подразбира практично одредено одоночување на приредувачите на игри на среќа во обложувалниците и во автомат клубовите, каде што во моментот веќе во собраниска процедура е законот за измени на игрите на среќа и за забавните игри, каде што се предвидува 3% од разликата помеѓу уплатата и исплатата во сите уплатни центри, во сите компјутери на обложувалниците да одат на сметка на Агенцијата за млади и спорт на месечна основа и 1,5% од разликата помеѓу уплатата и исплатата од сите автомат клубови, во сите деловни центри на автомат клубовите да одат исто така на сметка на Агенцијата за млади и спорт и со овие средства кои што некаде во отприлика би значеле на годишно ниво околу 1,5 милион евра, директно да се трансферираат до националните спортски федерации од олимписките спортови, секако до Македонскиот олимписки комитет. Втората мерка што според мене ќе биде директна финансиска стимулација, директна стимулација на приватниот сектор е соодветни даночни олеснувања за сите оние трговски друштва, за сите оние правни лица кои што ќе сакаат директно да вложат во македонскиот спорт без разлика на тоа дали ќе инвестираат во спортски клуб или во национална спортска федерација и тоа преку соодветни даночни ослободувања од данокот на добивка. Кога сме кај спортот и кај спортските објекти, само да напоменеме дека и вчера во едно од најстарите училишта на град Скопје, Кирли Методи во центар, започна изградбата на нова спортска сала, со што се заокружи бројката од околу 95 спортски сали на територијата на Република Македонија, а до крајот на годината се очекува оваа бројка да достигне до 100 спортски сали. Исто така е најавено за следната година дека ќе се реализираат изградба на уште 10 дополнителни спортски сали на територијата на Република Македонија.